Немаме банка, пошта и лекар. Жителите на село Облешево за најосновните потреби се принудени постојано да патуваат до Кочани и со загриженост за ситуацијата велат дека нивните примања се мали, а за еден правец доколку патуваат сами е над 200 денари. Ваквата ситуација ги затревожува, а младите се надвор од селото, истакнаа тие. Па имаше банка, тука растурија ја, поштата и она, доктор треба. Од други се, од тука идеме за Кочани. Доктор имаме, амбуланта така стои празна, доктор нема. Колку е превоз еве до Кочани за да отидете? Па 70, 80 динара. Ако има и други патници, ако е сал за тебе, 200 динара. Па скапо е. Пензии мали, плати мали на децата. Ништо нема. Имате ли банки, лекар? Не, не, не. Она што останува како прашање за ваквата ситуација, носи одговор со кој се доведува до знаење дека со поголемото мигрирање надвор од селата, доведува до немањето лекарска амбуланта, банка или друга институција, но и самата економска ситуација која е доволен доказ дека младите не само што не се во селата, туку речиси тие заминуваат и надвор од државата.